Добро ме трудна, ќе ми кажеш ли жутија? Да ви ти ли купи вода? Так ли јас? Иди ви идиоте! Дума се бури ка шо се да се гајте. Иде! Што? Бора да се сокрива. Како ме даза? Лички. Марта со нас ти ми не си. Станувај. Ај си, бе? Ме? Добра, дума ме викна. Ај се израдуваш. Добра, ај. Ај, оди си, оди си. Ей, горе! Ушти! Добавка да диче рушу е да бе... Дела ги на децо, дечко што го запознала пред интернет. Па не е нормално. И тоа го напре? Мас. Мас е не 360. О, па ја да? Ај се бе лудаци. Не се лудаци. Па супер. А колку пари бе? На динари. Кажи ти се, не тропа. Да не видиме толкави песимисти. Што пишала?